Како поминавте во Англија? Во Англија? Па, во Англија поминавме многу убаво. Радосно, остваривме ете некој успех, убав. Од колку екипи тиквиш кое место? Освоивме осмо место од 36 екипи. Силна конкуренција? Па, многу силна конкуренција. Јас мислам дека и пратив до кај нас, до управата, кои екипи, распоред на екипите на пласман. Како беа нашите фудбалерчиња? Па, види, од 10 утакмици имаме шест победи, две нерешени и само два пораза. Многу добра работа. Да, порази во последните две утакмици, веќе кога моралот му падна за полуфинале, веќе се знае. Ама изгубивме од Кристал Палас, така да не е ништо страшно. Каков фудбал играме ние во Македонија? Па, види, моментално оваа генерација игра, значи, фудбал на пас игра. Па да ви кажам, јас сум многу возбуден. Децата постигнаа голем успех. Успех кој што го гледаме иднината на нашиот фудбалски клуб. Се представиле во добро светло, вика Трајче. Да, да, да. Децата и во културно, и во спортско светло. Значи, одигра феноменално. Тоа покажува и самиот резултат. Од толку екипи да бидеш во Англија осми, значи, тоа е успех. Значи, во децата имаме потенцијал и понатака ќе продолжиме да работиме со овие млади категории, бидејќи во нив ја гледаме нашата иднина. Ја гледаме иднината на фудбалскиот клуб Тиквеш. Благодарам. Сега во оваа недела ви следува убав турнир во Кавадарци на Реал Мадрид. Да, сега од 17-ти, исто така, прекрасен турнир, кој што ќе му даде можност на овие млади играчи да се докажат, да си ги покажат своите квалитети и најдобрите од овој турнир, три деца ќе бидат присутни на кампот во Реал, што е тоа голема работа, голем успех и децата да го видат тоа правото светло во фудбалот. Стевче, во какво светло се представи нашите кавадарчанче? Па, дечките, мислам, изиграа супер турнир. Се беше одлично, покажаа дека знаат да играат фудбал. Англичаните беа задоволни од екипата. Воа му е прв турнир, настрана што играат, ама покажаа висок квалитет. Не се обрукаа нашите? Не, у никој случај, баш спротивно од брукање. Се представија добро светло. Каков фудбал играат? Го прашав Трајче и тебе да те прашам. Па, дечките стварно и мене ме изненадија, значи преферираат фудбал да играат по земја, но со пасеви, со додавања, со тоа нема само испацување на топка или нешто да се плашат, значи стварно играат фудбал, што почнува, значи нападот почнува од одбраната и преку средина и за да нападат. Чув дека вие многу убаво сте ги примиле во Англија. Па, ја тоа ќе го оставам на Трајче и на Диме да кажат как ги примиме ни, мислам си го направиме нашето, али тоа е до нив да кажат как. Од каде оваа идеја нашите да дојдат во Англија, во Лондон? Па, работам ја во Фудбалска академија во Лондон и организираме турнир за У13 и така идејата дојде за и Тиквеш ако може да го поканиме, пошто од 2006-та, нели, покажа дека има успеси, добра генерација и затоа дојде идејата за да дојдат и они у Лондон. Од името на кавадаречките фудбалери, на сите граѓани, благодарам, Зозе. Фала многу, фала многу и до вас.